Утре сабота во македонска Каменица Осогово ја бие битката на полусезоната, а можеби и на првенството во Втората фудбалска лига. Жолто-сините гостуваат на Каменица САСА во дербито на дното, а од овој натпревар зависат многу нешта околу конечниот исход на првенството, особено која екипа ќе испадне, а која ќе обезбеди опстанок. Осогово е во поповолна позиција, бидејќи има 6 бода повеќе од Рударите и со евентуална победа ќе побегне на плюс 9, што би било недостижно. Но трите бода ќе значат исчекори во однос на другите конкуренти, а доколку победа и Тетек загубат во Радовиш и Струга, тогаш ете го Осогово пред нив, односно на 12-тата позиција. Поради сето тоа, утре во македонска Каменица се очекува бројна публика од Кочани која ќе настојува да му помогне на својот миленик да ја извојува можеби најзначајната битка. Покрај дуелот во македонска Каменица уште играат Детонит Јуниор, Победа, Новаци Беласица, Кожух Башкими, Караорман Тетекс, Вардар Новаци Беса, Скопје Пелистер и Ересими Охрид Лихнидос.